Мислам дека имаме право сите да бараме враќање на таквите алатки за јакнување на транспарентноста на институциите, посебно кога станува збор за трошење на јавните пари. Имамо многу други сфери во кои што мора тоа да се зајакне, како се трошат парите по основа на договорите за тендери и така натаму. Меѓутоа, еве сега да се фокусираме на ова, која што ние сметаме за основна, базична информација. Ова не е нешто информација која што засега големи фондови, меѓутоа е многу битна да видиме кој како се однесува кон она што му е доверено, затоа што тие луѓе располагаат со тоа што ние сме им го довериле. Прво треба тој што ги потрошил парите да даде информација таму каде што треба, значи повратно во самата институција, тоа треба да се контролира. Тие информации треба да ги внесуваат во тој систем и институциите и самите оние кои што ги трошат. Значи, едноставно и системот на транспарентност, барање тоа да се продолжи, не требаше никогаш да замре тој систем. И системот на одговорност. Одговорноста рече си да не постои. Јас не се сеќавам дека некој беше повикан на одговорност дури и тогаш кога имавме отчетност и тогаш кога можевме да видиме дека несразмерно се трошат средства на наручаци или на патување во странство. И тогаш немаше одговорност, но барем знаевме што се случува. А сега, едноставно, нема никаква информација.